Благодарам. Почитувана македонска јавност, еве одлична прилика да видиме како работи нашиот правосуден систем. Кривичен законик, несовесно работење во служба, кривично дело во кое службено лице или одговорно лице во вршење на дискреционо овластување со пропуштање или со несовесно постапување ќе предизвика штета за да прибави за себе или за свој близок одредена корист. Еве го случајот. Премиерот, за да прибави корист за себе да остане да биде премиер, го приморува министерот за правда да си даде оставка и со тоа дејствие ќе се предизвика и веќе е предизвикана штета од необјавувањето на еврообврзницата која што беше распишана на 600 илјади, на 600 милиони евра, по камата од 6,25%. Ако има зголемување на каматата при повторната аукција на обврзница, истата ќе биде штета, а користа прибавена ќе биде премиерското столче, премиерското место на Ковачевски и новото министерско место за ново именуваниот министер за правда. Значи, исполнети се сите описи од битието, од суштината на кривичното дело. Ако со несовесно работење причините штета, а штетата е поголемата и повисока камата која треба да ја плати Република Македонија, и штетата е уништениот кредитен рејтинг и е многу мерлива, и ако истото е сторено за некој да оствари добивка, а добивката е задржување на владата и формирање на мнозинство, односно она што вие го нарекувате новото мнозинство. Исполнети се сите критериуми. Еве тест за обвинителството. За ова кривично дело е предвидена казна затвор од 3 месеци до 3 години. Ако штетата е повисока, експертите велат ќе била незначителна од 0,5%. На 600 милиони тоа се 3 милиони евра. Ако е 3 милиони евра, во најдобар случај, тоа ги исполнува условите за квалификуван облик и казната затвор е од 6 месеци до 5 години. А ако се докаже дека биле заслепени од желбата за власт, можеби ќе и досудат од небрежност па до 2 години. Ви благодарам. Реплика, Игор Јанушев.